Програмата на етнофестивалот во Берово е дел од манифестацијата Берово град на културата, поддржана од Министерството за култура, а изборот на програмата е направен според истражувањата на општината, а оваа година главна цел на фестивалот е промоција на македонската музика и култура. Ова е дел од одговорот на општина Берово на прашањето зошто светски познатата танчерка Паула Блантон и нејзините гостинки од САД и Англија не настапуваат на фестивалот. Во реакцијата додаваат: Ви информираме дека Паула Блантон ја сметаме за пријател на фестивалот, која скоро секоја година настапува заедно со нејзини гости кои што доаѓаат во Берово за време на фестивалот, ценејќи го нејзиниот ангажман и желба. Инаку не секогаш програмата и артистите кои што настапуваат со неа се на потребното ниво за ваков фестивал. Оваа година повторно им беше дадена можност заедно со своите гости Паула да има свој настап кој требаше да се случи на 26 август во програмата на фестивалот, но таа не информираше дека имаат своја агенда која што ги спречува навреме да стигнат за настапот. Велат од општина Берово, Паула Блантон е светски позната танчерка по потекло од Берово, а живе и работи во Бразил. Таа со години ја промовира идејата на етнофестивалот, а вчера реагираше бидејќи не доби соодветна минутажа и термин за настап на гостинките од САД и Англија и децата од летната школа за танц од Берово. Јас сум уметник, јас не сум нити политичар, нити дипломат. И гледам дека културата и политиката не одат заедно. Не се мешат многу добро. Културата е независна од политиката. Она ќе се движи по природен начин. Например, чувствам дека у странство повеќе се цени македонската изворна култура доки во Македонија. Синоќа се случи македонската вечер во ловниот ресторан во Берово во организација на Блантон, а вечерва на сцената на етнофестивалот ке настапуваат Љубојна Евтопупиновски, Елена Велевска, слаткаристика Даниел Кајмаковски, диџеј Никифор, како и музичкиот талент од Берово Вејчеслав Поповски.